Почитувани колеги, европските специалисти за краб, за капитални примероци на краб, употребуваат мамка, така наречена бойла. Владимир Козмановски е познат на сите постари генерации на рекреативни риболовци, или тогаш спортски риболовци ги викавме. Но верувам дека младиве не го доволно знаат, но затоа ќе го запознаат во текот на емисијава. Владо, вие сте пионер во изработка на документарни емисии за риболов. Како се роди таа идеја? Тоа беше далеко до минатиот век. Се надам дека некои од постарите риболовци ќе се сети. Прво сакам да ти заблагодарам што ти се сети на мене и сигурно знаеш дека тие мои почетоци беа една многу голема љубов према риболовот пред се, и беше тоа еден ентузијастички мој порив, и сето тоа го правев онака од една голема љубов према риболовот. Тоа негде беше во минатиот век, 90-те години, така. И тој период беше. Така, некако, да. Идејата се роди сосема спонтано. Јас бев тогаш нешто работев како да речем, вонредно во Сител телевизија, иначе работам во македонска телевизија професионално. И тоа се оформуваше Сител телевизија и мене повикаа малку да помогнам околу организацијата и околу обуката на новите луѓе што требаше да ги прима таму. И се створи еден простор со можност за креативност. И една моја идеја беше прифатена. И токму во тој мој ек на едно доста големо моје лично задоволство од хобито што го имав, бев многу успешен на тоа поле. Бев на некој места, бев во право време и на право место, значи се најдов, така да и со моето скромно знаење. Значи ја започна емисијата прво на Сите? Прво ја започнав на Сите. Кога се викаше тоа, Ред Риба, Ред Вода или не? Да, емисијата не, со Сител по Риба. Да, со Сител по Риба прво. Да. А потоа беше Ред Риба, Ред Вода? Покасно се префалив после во мојата матична куќа и таму почнав на трет канал да ја правам емисијата Ред Риба, Ред Вода. Значи тие се почетоците. Тие се моите вака сеќавања како е тоа, што беше поводот, мислам, тоа сакав да го објаснам. И мислам дека успеав да, бидејќи професионално сум снимател, камерман, и сам ги работев сите емисија. Значи комплетна тоа е продукција. Комплетна. И тоа беше за мене предизвик голем. И среќен сум тоа што сега гледано од оваа гледна точка сум направил некои новитети што и во Европа и во светот ги немаше, значи директна комуникација од камера со соговорникот. И онака умешноста моја со камерата, значи амбиентите, инсертите и не само тоа, и правев комплетно документарни филмчиња, тематски, значи риболовни, со презентери, и ти сигурно се сеќаваш, ти беше еден од моите први презентери со нашиот, да, со нашиот покоен, да, нека му е лес на земјата, Аце Галиот, мачката. Не напушти малку порано. И имаме многу добри моменти со него и со многу добри емисии направено со него во делот на Охридскиот ревир, Охридскиот дел на риболов и на самото езеро и околу. Значи на Сатеска река, ти знам дека ми беше на Сатеска река и на презентер и на во Трсино ли? Не, како се викаше? Требеничко езеро, да. Кога презентиравте мушичарење. Така.
Добро, тоа што превеши интерактивни емисии, имаш ги чуваш и гледачи, колку се сеќавам, имаше репортери од цела Македонија за риба, нешто тоа што и ден денеска не се случува, нешто новитет во овој спектакл. Па сега, да не бидам нескромен, значи, сепак ќе кажам реално. Значи, во тоа време, за тоа ниво на кое беше техниката и сите пропратни припремни технички средства и организацијски, за да се направи од таков тип емисија, што на кога ќе ја изгледате, мислите дека е високо буџетно, дека е тука внесено една екипа што сега би работела таа емисија, сигурно би биле најмалку едно од 15 луѓе. Вие сам го работите. Е, тој предизвик, тогаш имав многу енергија во себе и многу желба за докажување, како на професионалниот дел од вака од мојата работа лична, како камерман, каде што исто да не видам нескромен, сум многу успешен. И се уште. Да, мислам, па сега се и за сега вариш уште кај за еден од најдобрите камермани сниматели во Македонија. Така как зборуваат сите мислам дека може би претерано, има многу фини и добри сите сниматели и камермани. Меѓутоа, во тоа време јас освоив една награда, што вистина многу беше се ценеше од моите колеги камермани во бившата држава, во Југославија. Така, престижна награда за најдобар камерман во, да речеме, во 1989 година, тоа беше. Беше ги простори. И добив таа златна камера во Порторош и така натаму. Тоа го докаже тоа што требаше ја поеднатека да го оправдувам дека е така. За моите снимателски способности, камермански. И тоа беше, сакав да кажам, тој пристап према емисијата, значи да уфати комплетно, бидејќи е телевизија, не е радио. Значи, освен разговорите, што ми беа мене директно на лице место, на самата вода, па потоа, кога бе во студио, студискиот дел го покривав или со филм, кој го коментирав, документарен, на лице место го коментирав, или во меѓувреме ги повикував сите мои организирано репортери од сите точки во Македонија, затоа што тогаш беше поголема можност да се движиме како риболовци. Бевме помоќни некако од сегашни услови. Значи можевме да одиме во Охрид по риба, па ајде сме слушнале било добро сега да речеме во источниот дел на Македонија, на Калиманци да речеме. Па ги добивавме сите известувања од конкретно од луѓето од Битола, од Охрид, од Велес, од сегде. Каква е состојбата? Информациите беа да се известат риболовците дека состојбата на водата, што е атрактивно во моментот, каде јаде, што јаде, на што јаде. Сите информации ги добивавме како твоја емисија за цела Македонија. Мислам дека тоа доста беше успешно. Мислам дека, ја и тоа шеков. Емисијата е толку комплетно осмислена, само што е тешко сам да се реализира и затоа и се преморив. Значи не можев, бев оставен сам на себе. Немав многу, морам да признам, немав поддршка. Немав нити материјална сатисфакција. Работев со моје возило, со моји средства до некаде. Значи тоа се продилни мај. Но имав толку малку приход од тоа и толку малку имав сатисфакција, освен љубовта моја и желбата за докажување, што за неколку, две години, три, така, више е прегоре. Мислам, не можев тоа темпо да го издржам, затоа што во меѓу другото, пак не ме ни ослободува од редовната работа, за да можам да ја правам емисијата, што беше, пак ќе видам нескромен. Една од, во историјата на Македонија, на телевизијата во Македонија, сега без разлика што беше само една телевизија тогаш, гледаноста на мојата емисија беше рамна, можда и повеќе, од тогаш еднаш, ако се секаваш ти, си малку повозрасен, од Касандра. Таа одеше Касандра, па мојата емисија, Ред риба, ред вода. И мојата популярност беше голема. Неверојатно голема. И тоа ми даваше малку надеж,
и ми чуваше желбата да одам понатаму, но не можев далеку да стигна, много беше тешко да се... Много обструкции имаше? Но, посебно обструкциите што ги имав на секој поле. Кои теми ги обработуваше во овој емисија? Тај да разбиеме некои табу теми околу значи... крапски современ, риболов, околу така нешто. Се чувствував вака спремен да како докажан риболовец со своји лични трофејни риби и уловени и така натаму, што тоа ми овозможуваше да бидам сигурен во тоа што го зборувам. Бидејќи многу посебно па имав контакти многу со европски риболовци, со мои пријатели, со списанија разни од Европа. Во тоа време пишував нешто и за риболовачка ревија белградска, имав таму многу добри колеги во Србија. Јоцо Симонович беше еден од моите најдобри пријатели во тоа време и тој почна исто со мене да ги прави тие емисии. Мислам дека сте вие виновни и за да се прошире тие емисии на балканските простори, како што кажате. Па да, значи, сега за мене еден од најуспешните моментално луѓе кои прават емисија за риболов е Јоцо Симонович. Значи, тој прво почна со Мемедович да прават емисија, сега се со тој познатиот риболовец Блов. Ама вие ги натеравте? Ги... Да, и тие беа инспирирани не само од мојата емисија, него пред тоа уште јас со Јоцо Симонович бе во војска и бидејќи имаме многу слободно време за разговор таму, тој беше помлад доста од мене, јас отидов на постари години. Постари години, 27 години беше крајниот тој, јас бев тогаш, а тој беше 18 годишен. Така да, сите мои муавети што сум ги кажал, а беше загрежен риболовец, напален, млад, тој ги прими, а плюс тоа го впи и ова мојата, моите онака лични мои идеи, што јас уште тогаш ги имав како зацртано. И тој ги оствари за разлика од мене, затоа што беше не се работеше за некоја дека е он посреќен нешто, меѓутоа он е во една друга средина. Мислам дека таму луѓето би се малку пошироки и повеќе сакаат да си ја покажат својата земја, дека во својата, дека таа може да речеме да направи таква емисија што може европјаните или сето да рече ала добра емисија. Таа нивна, за разлика од нас, таа нивна желба да се докажат како ете ние србите, да речеме конкретно сега за таа емисија која зборуваме. Еве каква емисија можеме да направиме, него му помогна и да има добри спонзори, и поддршка, и ветер во грбот, и се што му е така полесно да му тргне. За разлика од тука, а тука тоа кај нас не е битно. Као и секој за сите, не само за... За сите сфери е тоа така. А најбројни сме меѓу сите. Тоа ни е некоја мала така... Неувала страна. Е, таа тема, мислам дека прв пат во твоја емисија видовме сите во Македонија, да кажеме, современ крапски риболов, детали и така натаму. Со кого ја реализиравте таа емисија? Па што гледам некои препокавања има меѓу постарите риболовци? Па не знам, јас имам работено на многу емисија, сега не можам да се... Ако сакате конкретно да се сетам... За крапскиот риболов, мислам дека во тоа време мојот братучет, Мартин Попович, беше, значи тој работеше во Германија, на привремена работа. И на моја покана дојде со целата, целата негова техника за риболов на современ начин на краб, со моја поддршка, значи направивме една добра емисија за најновите достигнувања во крапскиот риболов. Значи тогаш беше презентирано на македонската риболовна јавност прв пат да се види како се изработуваат бојли со презентација, значи како ги направивме бојлите, врзавме, да речеме, со сите тие пропратни подвези, олово такво, влакно вакво, презентиравме до најмалите ситници, значи. Бодење на бојлата, граничник, значи тоа беше вистина едно
откровение, вака мислам тоа беше една тогаш во Европа исто една нова филозофија, нов пристап према риболовот. Не застанува премногу. За краб конкретно тоа го пласираа англезите и тоа беше многу брзо превземено од сите европски риболовци и се докаже дека е тоа правиот пат и правата стратегија за да се улови капитален приморек на краб. Со можност да се селектира. Значи да можеш да и селектираш дека не сакаш мала риба, да сакаш поголема. Тогаш имате и практичен риболов, мислам, на некои езерите, така? Да, од тука кога ги направи, емисијата така течеше. Значи, направивме бојли, ги врзавме системите, ја земавме опремата, отидовме на Вратничко езеро. Тогаш беше така поинтересно. Наместивме ротпот, че сите сигнализатори и тоа се взела комплетна крабска опрема. Масивно, однака, како што е и сега, тешко. Со накрмење, мислам тоа што немавме ние можност да доаѓаме пред тоа, предходно да го припремиме местото, како што треба. Ние да решивме, добро, што е тоа, ако покаже, добро. Иако таму мислевме, јас секогаш сум за тоа дека крапот е многу. Знаеш каква риба е. Те не можеш така лесно лисица, не можеш да го прием. И мислам дека нема да прифати бојла. На прво. А да, затоа што не знаеш што е тоа. Затоа малку му направивме ни трикчиња, тоа мој трикчиња си. Тоа сам така не се знаеше која е стратегијата до таска. И тоа од моја лична искуство му измешавме со многу други познати негови. Значи, ченка, пченица, ово, она. Плюс му искршивме бојлите, ситни, многу ситни, и го оставихме и мала бојла, значи го вземахме, знаат тие крапчиите се, што сакам да кажам. И успеавме да ловиме едно крапче, па после уште едно помало, така да го презентиравме тоа, и му ја видавме бојлата уште дашка од јадицата. Значи, на систем влакно. Да, на системот на влакно. Значи, тоа така и заврши емисијата. Дали може ли вака, пошто имате голем број на емисии, да оделите бар една така што ви остане ловосечавање, пошто си многу се верувам дека се многу на број, така тешка за снимање, тешка за работа или... Не, мислам дека сите емисии на некој начин мене ми представувале задоволство кога сум ги работал и сум ги... Тие, како филмови, мислам, кога би... За емисиите конкретно вака што се во живо, во разговори, во она, не би се... посебно нешто ми би се осврнал, ама имам документални филмови што вистина мене ми оставиле многу вака на душата убаво. Задоволствен. Сум ги правил така. Okay. Може би да сум имал мала поддршка или време да ми давале, пошто јас не сум имал комплетно време за да седнам да направам текст, па да ставам текст натре, него морав да ги правам како интермеца. Не можев да постигнам да направам текст, него или ги коментирав во студио директно го пуштав да во живо или ги пуштав како интермеца со добра музика. Така да можам да се сетам на пример еден документарен филм имав среќа да запознавам еден пријател со неговата жена Климе се вика. Не знам, немам контакт со него многу одамна, не знам дали е човекот. Е уште жив, зашто беше малку постар. Се надевам дека е и многу ми е мило ако ми се јави. И неговата жена Сунчица. Тие беа брачен пар риболовци. Има викендичка во Тешмаруниште. И решивме да снимиме така еден спонтон. Секогаш ги снимам така спонтон на емисиите и дојдов, направив мала режија, саатот звони, го буди Сунчица Климата. Ајде Климе, нели? Така симпатичност, кафе пиевме, ајде сега што ќе ловиме, тој вика, кажи ми што сакаш, тоа ќе ловиме. Која риба сега денеска сакаш, тоа ќе ловиме. Имаш избор од три риби, три видови на риби. Ја, вика, добро, сакам бојник или и клен, вика, тоа. Добро, и отидо. Влегува во чамец.
Јас имав едно помошно кајче, ова кану, едно, не можев никако да го водам во правецот во кој што сакав да. Ма се мачев некако и позади некако се влечев околу нив за да можам да ги снимам од подалеку, да не биде мало беше чамче тоа беше. Не можев да работам. Така да почнам да ловати, почнам да ловам. Мој тоа сунчица ќе фати три риби, клима ќе фати. Една и тоа едвај и почна клима да се не видам многу. Значи тоа очигледно беше. Без разлика што знае дека се снима емисијата, така беше многу забавно и тоа ми остави многу голем печаток колку беше изведе јагуда тоа што. Да, и во целата таа она доминација на Сунчица. На господијата јудри јагуда. Во сред белен на центар. Да. И тоа беше толку спонтано, толку беше тоа интересно, толку беше тоа вака драматично. Па не може ја да нацрпа. Да, не, тоа беше многу. Е, така да... А од друга страна, синот нивни го оставија да спие. Значи, не го зема, а обично одат со тројцата. Ама, бидејќи многу рано тргнахме и го оставија да спие. Е, тој дојде на обалата и цело време вика. Не го земе. И тоа беше исто многу интересен момент, а они им јаде риба, а бе вика, седе тамо, јаде, сега ќе те земе. Така да, кога јаде риба, ни роденото дете не е, вака, не е мочно да ви трне. Прво да вие, осен овде што направивте доста емисии и доста помогнате да се развијате тоа спортски риболов, сега рекреативен риболов. Вие мислам дека имате ловено и направено емисии малку подалеку од Македонија. Да, па тоа ми овозможи, значи тие моите, да речеме, иако ја немав некоја сатисфакција материјална од мојот труд што го вложив, меѓутоа сега од оваа дистанца можам слободно да кажам дека мене ми е полно срцето од тоа што во тој момент тоа не го гледав и затоа им бев многу разочаран дека не оставам печаток, дека не правам ништо за да го подигнам нивото на риболовниот спорт воопшто, дека не придонесувам да се заштитат реките еколошки и од криволов. И мислев дека сум толку немочен, дури мислев дека одам многу понапред од можноста на да се чуваат реките, ги откривав некои позиции, ги откривав некои реки, затоа што морав нешто да снимам, не можам да кажам сега. Кај се ногеме, не би кажувам. Значи мора негде да кажам на која река сум бе, на која езеро. Морам да го соопштам, но тоа не тогаш не го гледаа само спортски револовци, емисијата не гледаа. Ер бе, поеќе гледаа и викат, о, фино. Имало риби тука. Значи тебе те предека. Не, а ја требало вака да се лови, требало онака да се фрли, да се презентира на тоа место, на ова место, ваков мамец, ваков воблер, ваков не знам што, а тој се смее, се вика добро, фино, супер, и ќе фрли мрежата таму и ќе се бе риба. И после луѓето што моднеле таму, ми се жалија, ми кажа, вако, што ни требаше да ја кажеме, вика ни ова. Не ни требаше емисијата. Значи јас одев понапред од можностите на оваа држава. Значи можеше да ги немаше организиран како сега горе-доле сега. Значи резултатите од тие моји емисии. Значи јас сум оставил еден, тоа ми го помни за сега. Сум оставил еден дел подлога за од која може да се оди докај што е дојдено. Значи инаку може би ќе останало подоле. Значи, сепак тоа сум го видел. Е сега тоа ми овозможи да се вратам на прашањето. Да запознам луѓе кои одеднаш добија идеја да ме искористат. Што може да направиме нешто повеќе од тоа. И така имав еден многу добар круг на луѓе што вака помочни, побогати што си праја лично задоволство и одеа низ многу врели точки низ светот. Си можеа странци претежно беа, имаше и наши да одам до Волов. Значи во Африка, во Монголија, на Камчатка, тоа беше доживување на видео, но не сум сегде беа јаки доживување, а меѓутоа јас бев таму во улога на сниматал. И имам, многу сум овака, морам да видам пак, многу сум задоволен на тоа како ги снимив тие емисии, со
Значи, со, да снимиш лов, да, ги, да го покажеш животното, да се движиш заедно со ловецот, да го видиш островот, и да ги видиш да. Значи сите ги има кариера. И затоа и ме повикува, затоа и ме бара. Меѓутоа, пошто живее во таква држава која што живеам и сега, што си ја многу си ја сакам, без разлика, не можев да одам со да ги пратам. Ке закажат другата недела, ке се договорат додат, да речеме, на Пума во Аргентина. И ми вика, дојди Владо во сабота во Рио де Женеро во толку сат. Лесно ли се кажем, не? И јас си кам, како ке дојам, бе, мене ми треба 5 дена и тоа во Софија додам да чекам виза за Аргентина. Значи, зато и не успеав понатаму. Значи, јас сум и толку, ме, они ме пробаа да ме да бидам со нив, да бидам и добро бев платен. Значи, не можам да се жалам. Меѓутоа, не можам. Тоа е. Мојата држава толку ми возможи. Не можам да излезам од неја. Од македонската јавност ги има видено тие емисии или не? Не. Од мој еден прекос. Минат, имам гнев, имам револт. Затоа што го разбирам тоа. Како се однесува општото мнение врз мене и јас што причинител сум за тоа. Значи, јас тоа го разбирам. Не представувам никого јас. Јас сум лично. Себе се представувам, автор, комплетен. Значи, и кога немаш никого, не го представуваш друг. Немам грб, јас не го представувам партија, не представувам некоја движење позади мене, не знам што. И кога си сам, тоа не вреди пари. Значи, не можеш да успееш. Не можеш ништо тука да направиш. Индивидуалноста и способноста на еден индивидуалец уште треба тука да се гради тоа, да се почитува, да почне да се почитува прво, па да се признае дека има некој, без разлика дали бил тој соодветно имал наобразба ваква, па го учел кај овој професор, не знам, оно му правило оно, за да пак не го представуваш, не знаеш. Па тогаш, абе, овој, знаеш тој, дај нека влезе, нека направи, тој, јас му го учел, не знам што. Тоа не, а не е важно дали е вистина ти вредиш, и колку пари вредиш, и во моментот дали нешто вистина реално го правиш како што треба, и над сите што го правиш, да видиш. Е тоа кај нас фали. Не можат тоа не да се апсолвира. Значи, не се вредно на знаењето. Не. За жал, стварно. Така е, за жал, така е.